каравано Тим Македонија постојано донесува некои нови интересни приказни за кои дознаваме од разговорите со поддржувачите на председателот. Отпис на долговите за електрична енергија, парно и за радиодифузна такса. Какво враќање на парите кај народот ќе видиме? Можете да се замислите едно враќање кој ќе падне на парите кај народот. Па нема да може да се изнавраќа од пари. За електрична енергија, те банките долгови што се направени по основ на минусни салда на тековни сметки. Можете да се замислите едно враќање кој ќе падне на парите кај народот. Потрошувачки кредити и кредитни картички. Какво враќање на парите кај народот ќе видиме? Па нема да може да се изнавраќа од пари. Во исто време, примателите на социјална помош ќе бидат целосно ослободени воднина од плаќање на радиодифузната такса. Како не му е срам, како не му е непријатно, како не му е незгодно.